Секоја година почетокот на октомври се посветува на децата, во рамки на што се одбележува и детската недела. И тетовските градинки се приклучуваат кон нејзино одбележување со цел да се запознаат со нивните права, но и со обврските кои треба да ги исполнуваат истовремено. Во сите објекти на детската градинка Младост, секој работен ден во текот на неделава, се организираат различни активности, прилагодени врз ковид протоколите. Така што и моментите што ги долови нашата камера се снимени од влезната врата на занималните. Значи, првиот ден им во понеделникот им се кажуваат обврските и правата на децата. Значи, се ги запознаваат децата со нивните права и обврски. Бојат, украсуваат во занимални, значи, во двороите на градинките. Вториот ден имавме истакнување на пораки. Децата праќаја пораки до институции, други, до воспитувачите самите, за они да бидат запознаени дека и децата ги знаат своите права, но исто така и обврските, со кои треба они кроз цел живот да си го поминат. Во средата имаат детето во светот на музиката, каде што имат изработано инструменти, имат работилници. Денес во четвртокот е предвидено групното сликање со темперни, каде што децата во најлонска фолија ги поставуваат своите рачиња со цел да ги поздрават целиот свет. Значи, во петокот останува да правиме чунови, рушиме кули од коцки. Генералното собрание на Обединетите нации на 20. ноември 1989 година донесе Конвенција за правата на детето. Конвенцијата е договор во кој се утврдени граѓанските, политичките, економските, социјалните, здравствените и културните права на децата.